600 илјади денари кои беа наменети за организирање на новогодишна прослава, Општина Тетово ги пренамени за обнова на Основното училиште Лирија. За оваа одлука информираше Ермира Фида, раководител на секторот за финансии, на последната седница за 2016 година на Советот на Општина Тетово, на која беше усвоен предлог одлуката за буџетот за оваа година. Голем број на средства се доделени за реконструкција на Основното училиште Лирија и исто така дополнителна измена што беше направена е со цел реконструкција на тоа училиште и дел од средствата кои што се планирани се префрлени од овогодинешните средства за прослава на Новата година, кои што нема да бидат искористени и истите ќе бидат пренаменети за реконструкција на тоа училиште. За реконструкција на Основното училиште Лирија е предвидена јавна набавка. За Основното училиште Лирија, значи, ќе биде предвидена јавна набавка за реконструкција на училиштето и во моментот, значи, во буџетот се предвидени 25 милиони денари, но реално, значи, ќе се спроведува постапка во текот на 2017 и во зависност од постапката ќе знаеме колку целата реконструкција ќе. Оваа година, за разлика од минатата, има намалување на дотациите за превоз на учениците во средните училишта. Во буџетот за 2017 година се предвидени дополнителни 10 милиони денари од општинските средства за оваа намена.